го екскомуницираме, го отсекуваме, го проколнуваме и го анатемисуваме Барух де Спиноза со согласност на постарите и на целата оваа света конгрегација во присуство на светите книги, со 613 правила запишани во нив, со анатемата која Исус Навин ја фрла врз Ерихон, со клетвата со која Елисеј ги преколнува децата и со сите клетви напишани во нашите закони. Нека е проколнат и дење и ноќе. Нека е проколнат и кога спие и кога оди, и кога излегува и кога влегува. Господ Бог нема да му прости гневот и бесот на Господ Бог од сега понатаму ќе го горат овој човек и врз него ќе се истурат сите клетви запишани во светата книга. Господ Бог ќе го уништи неговото име под сонцето и поради неговите постапки ќе го отсече од сите племиња на Израел со сите клетви што постојат под небесниот свод и што се запишани во светата книга. Ова е клетвата што на 27. јули 1656 година постарите членови на синагогата во Амстердам ја издале во поглед на делото на Барух де Спиноза. И сега се прашувам, дали тие постарите од таа конгрегација имале лиценца од Господ да го изговорат сето ова? Прво прашање. Второ прашање. Ако имале лиценца, дали тој Бог е голем, велик, возвишен, или се работи за некој Бог кој не е таков, ако имале лиценца, ако имале контакт. И просто е запрепастувачко колку овие кои говорат во името на тој Бог, колку што знам, Богот од Стариот Завет е де факто тој едниот, заедничкиот. Не де факто, според книгите. Имам сериозен проблем кога треба да говорам дека имам апсолутно разбирање и толеранција за некои кои мислат дека се овластени на ваков начин да ги проколнуваат, екскомуницираат, метафорично или буквално горат на клади и така натаму и така натаму. И ме загрижува, живеам во земја во која не ме загрижува тоа што атеистите се малцинство во Република Македонија денес. Мене ме загрижува тоа што чувствувам дека тие од ден на ден стануваат се позагрозено малцинство од едно мнозинство за кое не сум сигурен дека се вистински верници. Туку склучуваат еден, би рекол, нездрав брак меѓу политиката и религијата. Тоа инаку е познато како мезалијанса. Во некогашно кралство на Југославија тоа се викало конкордат, ми се чини, меѓу Александар Караџорџевиќ и католичката црква, склучен, со кој тој дал посебни привилегии. И бидејќи оваа фондација има еден аманет од својот основач, од Џорџ Сорос, а тоа е дека треба да говори и да ги штити правата на малцинствата, без оглед на тоа за какви малцинства се работи. Токму заради тоа се одлучивме оваа книга да ја преведеме, да ја објавиме, затоа што мислиме дека денес аргументите на атеистите нема доволно простор во она што е јавниот простор во Република Македонија. И сега завршам со една работа која мислам дека е на некој начин наша обврска. Ако не се лажам, последното, односно, 19-тото поглавие во оваа книга, кое е именувано како заклучок, гласи или се вика потребата од ново просветителство.
Мислам дека е тоа аманетот што ни го остава Хичинс. И некако имам чувство дека тој аманет треба да го чуеме. Затоа што, барем јас не верувам во тоа дека историјата се движи напред од ден на ден, сама од себе. Ако ние не се потрудиме малку околу тоа, мислам дека историјата, односно цивилизацијата, односно човештвото од време на време доживува враќање назад, зашто има доволно сили да се погрижат. Така што ако ние не се погрижиме за движење напред, тогаш се плашам дека еден ден ќе се разбудиме во нешто што е минато и зашто сме верувале дека е одамна надминато.